бурни и жестоки реакции предизвика ова одлука од специјалното јавно обвинителство да го повлече обвинението за случајот Пуч, во кое меѓу обвинетите е и лидерот на Социјалдемократскиот сојуз Зоран Заев. Граѓаните револтирани жестоко коментираат и критикуваат на социјалните мрежи, исто така на Facebook страната на специјалното јавно обвинителство, со негативни коментари оценуваат и пишуваат дека со ваквиот потек специјалните обвинители докажале дека работата непрофесионално и во корист само на една страна, односно во корист на СДСМ. Исто така критикуваат дека специјалните обвинители покажале дека не работат на страната на правдата. Јас во продолжение ќе прочитам дел од коментарите на револтираните граѓани на страната на Facebook од специјалното јавно обвинителство. Имено, како не ви е срам, прашуваат револтираните граѓани. Критикуваат дека отишле, како што велат, 4 милиони евра во джебовите на специјалните обвинители. Професионалноста што ја имате вие нула. Е, сега веќе е очигледно, се виде дека сте на една страна. Срамота за правдата. А што друго би се очекувало од вакви полтрони, пишуваат граѓаните. Исто така прашуваат дали ќе дочекаат правда. Меѓу коментарите исто така има дека покрај вработувањата на лица од СДСМ, сороиди, како што пишуваат во ова специјално обвинителство, сега се докажало дека сакаат да го ослободат криминалецот Заев и мафијашот Верушевски и бараат исто така специјалните обвинители да ги вратат македонските пари, како што пишуваат. Исто така критикуваат дека специјалните обвинители со ваквата одлука немаат ни срам, ни перде. Велат дека сите се за да важи законот за сите, меѓутоа накрај на Заев народот ќе му суди и велат дека ваквата одлука е скандалозна од специјалното јавно обвинителство. Ова беа дел од коментарите Бојана од социјалните мрежи. Да напоменам дека за сега од страна на специјалното јавно обвинителство нема никаков коментар ниту па одговор на ваквите критики упатени на нивна адреса.